в однос на актуелното прашање со патните трошоци. Затоа што и лично бев прозван од некои медиуми присутни овдека, во однос на некоректното, тенденциозно и неосновано обвинување на пратениците, сакам, доколку сте заинтересирани, да ви изразам неколку става во врска со ова прашање. Значи, евидентно е дека прашањето е актуелно и ова е доказ дека ние не бегаме од актуелни прашања и сакаме да дебатираме за актуелни прашања со јавноста, а тоа оди преку медиумите. Прво, сите се сеќавате. 4 месеци од нова година до крајот на април зборувавме дека не се потребни празни и јалови дискусии за нешто што е известно, за избор на председател на собранието. 4 месеци се обидувавме да ги убедиме пратениците од ВМРО-ДПМН дека нема потреба да се одолговлекуваат седниците, да се доаѓа секој ден, да се дискутира едно те исто, реплика на реплика. Секое доаѓање на пратениците значи и патни трошоци. Значи доаѓање на работа. Јас сум од Охрид, јас патувам секој ден. Мене во описот на работата, за доаѓање на работа, ми е 5 часа дневно во автомобил. Јас возам. 350 км денот. И јас немам избор. Тоа е регулирано законски и од законот за пратеници, и во законот за плата и други надоместоци на пратениците во собранието и другите избрани и именувани лица во републиката, и со одлука за висината на надоместок која ја носи всушност комисијата за избор и именување во ова собрание. Значи, една од причините за големиот број доаѓања на пратениците во ова собрание беше токму таа. И ние укажувавме со месеци дека непотребно доаѓаме и дека непотребно се трошат пари од граѓаните. Втората работа, како одговор на пратеничка група, и јас, са не сакам сам да си решам како одговорен, ама ево, како координатор на таа одговор на пратеничка група, пред 2 седмици на координаторите на другите пратенички групи, вкупно 5, од ВМРО-ДПМН сметам дека еден е координатор над координаторите, значи нема му дадов, и на другите 4 координатори, иако официјално не се сите координатори. Значи на тие што од и на ДПА, и на БЕСА, и на ВМРО-ДПМН, и на ДУИ, им дадов предлог конкретен со 4 разработени алтернативи. Како да се укинат патните трошоци, односно кои се начините за можно регулирање на привремениот престој и патување на пратениците што се од внатрешноста. Моментално, од 120 пратеници, 71 пратеник го задоволуваат условот да наплаќаат за доаѓањето на работа, а од нив неколку сме на најголеми растојања што живееме. Значи, ние не сме виновни што живееме Охрид, Струга, Вевчани, Дебарца, Лабуништа и така натаму. Значи, тоа е, се пресметува според формула. Меѓутоа, знаејќи во каква држава живееме, знаејќи економската состојба, знаејќи дека не е во ред некој месец на доместокот што го добиваме за патните трошоци да е поголем од платата, па зошто ме плака мене држава? Да бидам шофер или да бидам пратеник кој ќе учествува во законодавниот процес? И знаејќи дека тоа не е добро на овој начин како што е регулирано, ние како политичка партија изготвивме неколку алтернативи. Значи, и во изборната програма рековме дека ќе го реформираме, реконструираме начинот на исплата на патните трошоци. Тоа го направивме. Пред 2 седмици, моите колеги координатори, јас лично им дадов на ръка, предлог за разгледување. Можете да ги прашате, ќе ви кажат. Тука се работи за 4 алтернативни решенија. Едно е постоечкото, меѓутоа да се регулира онака како што е потребно за да не се злоупотребува. Најголемиот проблем во сегашниот начин исплата на патните трошоци е злоупотреба на системот. Имало и има пратеници кои не патуваат
секој ден, ако и наплакеат патни трошоци. Со алатки, механизми и активности кои би го спречиле тоа, драстично ќе се намали сумата на патни трошоци што се исплакеат на месечно ниво. Вие знаете дека некој месец имаме 25 работни дена, а мајот имавме 2 работни дена. Значи, не може да се упросечува па на годишно ниво толку земаат или онолку земаат. Никој од јавноста или од медиумите не прашал зошто други именовани функционери имаат службени возила, имаат право на истиот надомест, директори, директорчиња, министри, заменици и така натаму, секогаш на удар се пратениците. Јас како координатор на пратеничка група морам и ќе се грижам секогаш за достоинството на пратениците. И заради тоа ви го кажувам ова во тој контекст. Значи, има втора алтернатива. Втората алтернатива која понудив на моите колеги координатори за размислување, значи предлог за разгледување, е со давање на станови за користење, службени, државни станови. Значи, имаме јавно предпријатие за стопанисување со стамбени деловен простор, порано тоа беше практика. Значи, за време на мандатот да се користи станот, меѓутоа, петок, сабота и недела да ни бидат давани како пратеници за да комуницираме со нашите гласачи од каде што се доаѓаме. Јас живеам во Охрид, јас имам таму семејство, таму се гласачите електоратот, јас морам во текот на неделата да сум дома. Јас не живеам овде. Меѓутоа, ако е некако инаку регулирано како што предлагаме, тогаш можеме 4 дена да сме овде и на тој начин ќе се смали сумата за трошоците за привремен престој на пратениците. Суштината на парламентарната демократија е да имаме представници од граѓаните на Република Македонија од сите краеви на државата. Иначе, патните трошоци многу едноставно се сведуваат на нула. Сите нека бидат од Скопје. Не е тоа поентата на парламентарниот демократизам. Значи, поентата е да се има представници од сите краишта и тоа да се регулира на најсоодветен начин. Третата алтернатива која нудиме е со давање надомест за одвоен живот и за изнајмување стан под кирија. Четвртата алтернатива која нудиме е хотелско сместување на тендер за кое ќе се одлучи собранието или службите во собранието. Значи, ова што ви го кажувам не се импровизации или не е моја желба, ова што ви го кажувам е производ на една сеопфатна, обемна анализа која ја направивме како, на кој начин и колку се исплакеат патните трошоци на име на пратеници и јас ова го нарачав по моето доаѓање за пратеник во овој дом, од Парламентарниот институт на Собранието на Република Македонија, компаративна анализа за надоместоците за пратеници во одредени земји. Изедовме земјите од обкружувањето, Југоисточна Европа и земјите од Европска Унија. Значи, сето ова што како предлог им е дадено на моите колеги координатори на разгледување, се заснива врз сеопфатна компаративна анализа и позитивни практики во останатите земји. И уште една работа, што не мислев дека ќе морам да ја кажам во јавност, меѓутоа еве ќе ја кажам во јавност, ние во неколку наврати, како пратеници на пратеничката група на СДСМ и коалицијата, донирахме во хуманитарни цели. Токму од нашите, така наречени, патни трошоци. Тоа не е закажување за јавност. Донирахме за болно дете, донирахме за родители кои го лекуваат болно дете во Италија и кои немаат за смештај, на иницијатива на наш бивш колега пратеник. Донирахме во минатиот состав на 3 пати во хуманитарни цели. И имаме фонд направено за донации и се уште ќе донираме. Ама тоа не е за јавност. Тоа е желба на секој пратеник. Како се однесува со оние пари што законски му следат. И затоа, јас ве молам како медиуми, значи, ги разбирам и социјалните мрежи, и чувствата кај граѓаните, и се е тоа во контекст на кризните времења и сиромаштијата која владе и која погубните политики во изминатите 10-11 години ја доведе ова држава и граѓаните на ова дереча. И на вистина некои работи се нелогични. Ама ние, како Социјалдемократски сојуз на Македонија, и во изборната програма тоа го ставивме и рековме дека ќе се изврши трансформација на начинот на регулирање на привремениот престој на пратениците во Република Македонија, односно во Собранието, и ова е првиот чекор.
Значи, во писмото кое го доставив до моите колеги координатори, пишува: Ве молам, имајте во предвид дека оваа проблематика бара блиска и плодна соработка меѓу сите пратенички групи, консензуално изнаоѓање на најадекватните решенија, да ги разгледате доставените предлози и во разумен рок да ми одговорите на вашите мислења и ставови. Доколку добиеме во разумен рок, до крајот на месецов, мислења и ставови околу одредени прашања, јас сум спремен и тим од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија од пратеници да седнеме и да разговараме за посебна регулација на ова прашање. Доколку не, тогаш како партија во мнозинството ќе предложиме нови законски решенија, односно нови одлуки од страна на Комисијата за избор и именувања, со кое основната цел ќе биде да се намалат средствата вкупни кои се издвојуваат за патни трошоци, а второ, да се спречат сите злоупотреби кои очигледно во годиниве наназад биле реалност во овој законодавен дом.